Добро вечер, почитувана публико. Еве не со нова емисија од серијата Диалози за Македонија. И вечерва повторно ќе разговараме за она што разговаравме минатата савота референдумот 2018. Уште три деноноќија не делат од 30. септември, денот кога вие, граѓаните на Македонија, секој според вашата слободна воља Ќе излезете да да гласате на закажаниот референдум со за или против или ќе бојкотирате? Противниците на овој договор што го потпишаа Ципрас и Заев во Преспа, со преименување на Република Македонија во Северна Република Македонија, тврдат дека со тоа се брише македонскиот идентитет, се брише меѓународниот код Made in Macedonia ќе се менува преамбулата, личните карти, пасошите и слично. Од друга страна пак, поддржувачите на овој договор, велат дека со него се отвораа ширу вратите за интеграција на Македонија во западниот демократски свет Европската Унија и НАТО, дека македонскиот јазик ќе биде официален меѓу 500 милиони жители на Европската Унија, дека фондовите на ЕУ за развој ќе го крена стандардот на Македонија на досега невидено ниво. Дали ќе видат во мнозинство оние што ќе го бойкотираат референдумот или оние што ќе гласаат за или пак ќе видат против ќе дознаеме во недела на 30 септември во подоснечните подоснежните вечерни часови. Вечераштава ТВ дебата референдум за или против, ваш и мој гостин. Во оваа емисија е Ицо Најдовски од Радио Македонија Сидне Австралија. Најдовски за почеток, прво добро вечер. Милан, добро вечер на вас и на гледачите на телевизија Сонце. Јас само сакам една мала корекција. Јас сум во Мелбурн, не во Сидне, да немаме забуна со, со гледачите, бидејќи ова емисија гледана и во Австралија. И јас ја водам програмата на Македонската радиопрограма Три пати Z во Мелбурн. Mm -hmm. Значи, мала корекција. Така. Благодарам. Дали се согласуваш во првиот дел од емисијава да разгледаме неколку констатации што владата ги а, пласира сега меѓу граѓаните на Македонија во пропагандата за референдумот. Се разбира со твои коментари. Прво. Јас сум дојден овде на располагање да ме прашате а, што сакате вие да ме прашате за гледачите и ќе одговорам а, на секое прашање, на секое прашање со одветно и никогаш не сум прифатил на или кажани прашања. Доаѓам овде, еве, дојдов и прашувајте. Добре. А, владата ги убедува граѓаните дека македонско-грчкиот договор е историска, историски најдобра и фер шанса за граѓаните на Македонија. Договорот е влог во македонската иднина со кој го расчистуваме патот на нашата земја за влез во НАТО и за почеток на преговори со Европската Унија. Се согласуваш со оваа констатација? Апсолутно не, ја отфрлам таа констатација за тоа што а, Преспанскиот договор е антимакедонски. Преспанскиот договор е антиуставен, Преспанскиот договор нема да ја внеси Македонија во Европската унија, напротив а, а, доведува до само укинување, само уништување на македонскиот народ, на историјата на македонскиот народ, на идентитетот на македонскиот народ, државотворноста на македонскиот народ, името на државата Македонија и така натаму. Одиме на наредното тврдење, владата вели дека оние што го поддржуваат Стануваме член на семејството на НАТО и Европската Унија, нации кои уживаат силен економски развој. Со договор односиме подобар живот за сите граѓани и го чуваме богатото историско и културно наследство што е има направено нашата македонска нација славна. Дали со ова добиваме или губиме? Видете, да ви кажам, никој пари не дава бадиала, Зошто би биле Република Македонија или македонскиот народ исклучок, некој нас да ни доделува фондови, а пак ние тие фондови да, го, да ги делиме на тендери и да се богатат и да стануваат некои тайкуни. Овде и богаташи да имаме 1% на, од целокупното население на Република Македонија, да бидат богаташи, а другите пак да живеат мизерно за тој влог за да влеземе ние во Европската унија нормално дека ќе треба ние да плаќаме предходно да да плаќаме финансиски средства во буџетот на Европската унија од кој буџет ќе се враќаат истите пари од од македонскиот народ или пак од порезот нели што ќе се зема или или приходите и така така натаму. Така да да знаеме и да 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 ги упатиме нашите е, луѓе дека или јас особено се обраќам до македонскиот народ овде во Република Македонија и нашите е, малцинства, нашите браќа и сестри кои живеат овде во Македонија да се соочат со вистината, да ни помогнат на нас дека македонскиот народ нема желба, македонскиот народ не сака да биде преименуван, македонскиот народ не сака да биде самоукинат, само укинат, односно да, да да се изврши геноцид врз македонскиот народ, како секое малцинство што што е признато во Република Македонија со уставот, како што е албанското малцинство, а, ромското малцинство, Србите, Бошњаците, Турците јас ги молам да да помогнат да си го зачуваме ние името а не да го избришиме во кое спрема договорот преспанскиот договор уште еднаш никогаш нема да го имаме во иднина. Така да од тој аспект јас ги замолувам а, да бидат многу внимателни тие малцинства кои ги набраев сега, а пак македонскиот народ треба да е свесен и да го бойкотира овој референдум затоа што а, а не ја носи и Ако ја носеше и днината, немаше да а, да има вакви преспански договори, бугарски договори и така натамо. Кога што го зборуваш, ќе те прекинам. Да, само, само сакав да додадам. Да, че... ще сагав да додадам, промената, знаете од каде е доаѓа? Да. Промената треба да се направи токму тука, во Република Македонија, овде треба да се направи, треба да се промени менталитетот на оние кои ги водат институциите на Република Македонија, оние кои раководат со буџетот на Република Македонија во изминатите или раководеле во изминатите 27 години. Ние сите заедно оваа влада, новата влада ја носевме да не ги направи истите грешки што ги правеа предходните, особено изминатите нели 10 години режимска влада, корумпирана влада, непотизам. Меѓутоа, во година и нешто како се овие со новата влада на Зоран Заев, половината од нив се истите тие корумпирани и истите тие арами преку во во лицето на Али Ахмети кои беа коалициони партнери на а, односно кои беа влада на Република Македонија цели 10 11 години и каде е тука е гледа македонскиот народ или пак македонското население во Македонија каде е гледа таа промена во Али Ахмети се префрли на друга тема а сакав а, кога зборуваше за идентитетот и геноцидот да да цитирам дека владата вели оти македонскиот идентитет е заштитен договорот го гарантира правото да се определуваме како македонци нема повеќе оспорувања според членот 7 од договорот македонскиот идентитет ги осликува нашата територија јазик народ со сите атрибути со своја историја култура и наследство Видите, тој член е токму најкритичниот член и погубниот Владата член. Владата го толку овако, Абсолютно, како тој, најдоски го то, толку тој, тој е смртоносен член. Тој член е најопасниот член. Кои се аргументи за неговата тој, смртоносност? Тој, тој, не знам која камера. На оваа камера ли да покажам? Да. Овој договор е смртоносен договор, односно членот седум. Uh, членот седум uh, не го зацврстува идентитетот. Напротив, членот седум креира во иднина после освојувањето на овој договор ако се ако помени во референдумот после референдумот со двотретинско мнозинство бидејќи се уште тој договор не е во сила овие пет точки овде а, формираат два различни етникуми Македонскиот народ не е признат воопшто овде, во кои се аргументите дека не е признат па еве аргументите се тие што никаде во овој договор не постои македонски народ Спомле... што има овде има а, има лица има лица ај цитирај. еве на, еве ќе еве значи првата точка од член 7 -е, страните прифаќаат а, дека нивното, односно разбирање на термините Македонија и Македонски, се однесува на различни историски контекст и културно наследство. Така? Тоа е точка број 1, член 7. Точка број 2. Во однос на првата страна, првата страна е Грција. Овие термини ја означуваат не само областа, тоа е северниот дел, Егейска, Беломорска Македонија, и народот во северниот регион на Грција туку и нивните одлики одликите пазете како и елинската цивилизација историја култура и наследството на тој регион од античко време до денес значи со ова тука нема етнички македонци кои зборуваат македонски или ги нема моите братучеди или тука со овој пример ќе, ќе го посочам а, а, министерот за надворешни работи со оваа точка број 2 неговиот дедо кој е погребан таму и неговиот татко кој е роден во Сбатско некаде во селото не му го знам не се иста крв и исти јазик со Никола Димитров кој е роден овде во Република Македонија втората она, тоа таа разлика и формирање на етникомот се однесува со третата точка вели вака во однос на втората страна, То Република Македония. Македония. тоа ќе биде Северна Македонија. Да. Овие термини ја означуваат неизината територија, територија, јазик, народ и нивните одлики со нивните со нивната собствена историја култура и наследство кои се особено различни од оние кои се наведени во член 7, став 2, кои ги кажав предходно. Која е разликата помеѓу македонците во Република Македонија и македонците во северниот дел на Грција? Та не ли сме ние истите луѓе со, со векови? Та не ли сме ние истиот народ со векови? Та не ли ние зборуваме ист јазик? Та не ли ние имаме иста песна? македонска? Нели имаме ние иста култура? Како може ние да бидеме различни од нив? Тука се прави еден пресек, невиден пресек, една река, од едната страна се губи идентитетот на македонците и откажување, класично откажување е од малцинството, македонското малцинство во Грција, односно нашата Беломорска Македонија. Тоа е класично одкажување со овој договор, а не зацврстување на идентитетот. Тука никаде не потврдува дека се зацврстува идентитетот. Која е таа наша култура? Сега... Дозволете, дозволете. Која е таа наша култура, историја? И од кога почнува нашата историја и култура? О, јас би, зборувате... јас на место ваз да ве запрашам, го, го запрашувам премиерот Зоран Заев, го запрашувам преми... односно министерот Никола Димитров, ко, од кога почнува нашата култура, историја? јазик и традиција спрема член 7, каде што го зацврстуваат тие идентитетот на македонскиот народ. Вака, ова што го зборувате сега, вопшто не го оспорувам, туку ќе ви поставам едно меѓу прашање. Повелете. Вие да бевте на местото на Заев и на Димитров, да. ако ги поставевте овие услови, што сега ги кажавте, да. дали грците ќе ги прифате и ќе се подпишеше каков таков договор со Грција или не? Видете, ние не сме каков таков народ. Ние сме македонски народ со длабоки а, корење. Јас тоа него Еве јас да, до, да дојдам до до, до до вашата поента, до вашето да, прашање. Ние не сме како договорот таков ваков. Ние сме народ македонски со лице, со цивилизација, стара цивилизација, корени, култура, посебност и имаме право спрема меѓународната, меѓународната закони по велбата на обединетите нации, копенхагскската исто така, женевските конвенции, ние ги имаме сите права за само самоидентификација и определување на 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 македонскиот народ во една слободна држава како што е сега, ние имаме суверенитет над нашата територија на Република Македонија во овој момент. И никој не треба нас да ни се меша во во нашето слободно и слободно определување. Ние се идентификуваме како етнички македонци и тоа е наше право. И Вред. од нас, македонците произлегува името Република, односно произлегува името Македонија. Која е потребата да му се да се стави географска одредница на на, на Македонија? Ќе ви одговорам на тоа прашање, а за гледачите ќе нагласам дека не е тоа до до вас упатено, тоа е упатено не, до јасно бие, до тие јасно што го прават ова. Јасно ми е. Но а минатата вечер предминатата вечер, односно премиерот на јавна трибина во Македонската филхармонија, ци, ќе се обидам да цитирам, кажа, Пара, Параф, го. Македонец во Македонија и Македонец во Грција се еден народ. Тие се македонци, ние сме македонци. Грк во Грција и Грк во Македонија се грци. Манипулира. Значи дека идентитетот не е загрозен. Прашање, дали придавката северна, Е географска или идентитетска одредница. Ме интересира вашиот став. Видете во во овој момент можат тие да ја калкулираат, односно да го манипулираат македонскиот народ дека е а, географска, да? географска одредница. Меѓутоа, а, таја ќе се префрли во идентификација во во наредните во во, идните, во во годините кои доаѓаат и оние генерации кои ќе бидат асимилирани спрема овој договор, бидејќи навлегува во образование, култура, во институциите на Македонија, за што ќе зборуваме, верувам. Сега да се вратам на, на прашањето. Идентитетот на македонскиот народ не произлегува од географијата или пак од географската територија, како што милуваат да кажат. Идентитетот на македонскиот народ е многу тесно поврзан и е нераскинлив и Македонија го носи името од македонскиот народ. И обратно, Македонија постоела заради македонците кои живееле овде. Република Грација или Хеленик Републики имаја можност да бидат Република Македонија уште 1830 година после војната и ослободувањето на тие нивни грчки делови таму. Тие можеа да си го стават ова име кое го спорат сега и овој народ за кој многу се грижат сега, кои кој плачат дека, дека ние сме биле, односно тие биле македонци. Тие никогаш не го признавале тоа во, во својата историја. Тие за прв пат во а, етничка Македонија дојдоја после а, Балканските војни и направија нели геноцидна една политика а, спроведена со, со текот на, на годините, после Првата светска војна, па Турската војна, која беше Грчко-турската војна, па 21 година, па потоа па, Метаксаскога дојде, па Втората светска војна, па потоа војната во од 46 до 40. Граѓанската војна. Па добро некој милува да биде граѓанска војна, меѓутоа во во егејскиот дел на Македонија или Беломорска Македонија, мнозинството од државјаните, односно жителите на се етнички, беа етнички македонци. Меѓутоа, добро, во историјата е крстија како граѓанска војна на, на Грција. Ако беше граѓанска војна, ќе се водеше во Атина, ќе се водеше во Крит, ќе се водеше Кипаро ќе се водеше на, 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 на грчка територија. Нема, се води... На ова место на кое што вие седите, да? во една од моите емисии во јануари седеше Ангел Иванов, колумнист во Нова Македонија, секој понеделник има негов текст. Кога му го постави истото прашање рече вака: Договорот Ципра Заев е всушност точка со која што завршува граѓанската војна во Грција, односно се затвора прашањето на Егејска Македонија. Со овој договор, тој рече дека она што било таму се заборава, сега почнуваме нова историја од Преспа па наваму. И кажа вака, 20 години пред Бијатнамската војна, тестирани се напал бомбите во операцијата Спржена земја. Тоа е уништување на македонските села да, во... во Егеска Македонија. Да, и Вичу, и Грамос. Тие бомби, кои ги фрлеше? Америка. И Британија. Британија помалку Британија, бидејќи беше во криза тогаш, спрема мојата докторска дисертација, која дел е посветена и на тоа прашање, американците тестираа таму напал бомби и американците и британците извршија невиден геноцид кој до и денес сакаат да го прикријат и тие се подкрепители на овој а расипнички договор за македонскиот народ и македонците кои се уште односно никогаш нема да ги откопаат коските на македонскиот народ кои и крвта која се уште е таму на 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 грамос па, околу Воден komентираш... войните леспанско па, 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 тоезероко подцрвено а пак облаците потемнеа тоа тоа тие се нежални слики за кои а, вешто го кријат тоа британските разузнувачки сили или пак а, науката и историјата исто така вешто тоа го крија американската а, мислам американските служби грците знаеме дека тоа не сака да да излезе на виделина меѓутоа ние треба се бориме за тоа затоа што нашите луѓе од 46 година до 49 година се се уште живи се уште се живи. Еве го гледав јас споменикот на Илија Димовски Гоче, командант од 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 Костур, командант на првата егејско македонска од Статица е. И Черчил најмногу беше исплашен од Илија Димовски Гоче, затоа што во негово време тогаш во македонските села и градови Лерин, Воден, Костур, Кавала имаше над над 50.000 партизани кои живеа по селата и не можеа тие да ги совладаат. Во ред. А, а, рече... а, гробот, на, на Илија Димовски Гоче во Бутел е растурен. Тој е рамен на Ченто. Илија Димовски Гоче е рамен на Ченто. Рамен е и на другите наши Дейци, деј... да, револуционери. Не, не, сакам нешто да ве прашам практично. Во вашата докторска дисертација стои дека американците го извршија ја извршио операцијата спржена земја. Да, точно е тоа. Пред скоро месец дена се објави еден текст дека преспанскиот договор е стопен во Пентагон, во Америка. И тоа е точно. Спрема, што јас, правиме сега? Јас, јас ја имам, видете, што, знам, ајде поставете опрашањето. Што правиме сега, кога над нас стои еден хегемон, како што е Америка, која успеа и севернокореците да ги натера да се откажат од от атомско оружје. Иран вели не смее да има атомско оружје, само јас, бидејќи сум голем, имам носачи на бродови, имам ракети, имам системи. Ке слушате, јас што ќе ви кажам. Со други зборови, како го коментираш фактот дека Трамп упати писмо до Ѓорѓи Иванов со кој што му го честита 8 септември и му препорача референдумот да успее. Дојде заменик секретарот на Стејт департментот за Европа и Азија рече референдумот мора да успее затоа што мора да бидат заштитени нашите интереси, се мисли на американските. Uh Дојде Вес Мичел, шефот на Пентагон, Отиде кај Ѓорѓи Иванов, отиде ка Христијан Мицковски, се сретна со Заев и рече ова мора да помине. Што правиме сега? Имаме ли сила, со ум, снага, оружје да се спротивставиме на ова? Па имаме ние архиви, ние имаме докази. Тие истите. Ама велат не читате таму, читате го Господине Ѓевски, господине, да ви кажам и да им кажам и на овие што се повторуваат. Нели тие истите 2004 година беа истите тие проматари, беа во Република Македонија да ни кажат дека э, референдумот за територијална поделба, етничка поделба на Македонија, етничко територијална поделба, дека ако успее э, да не помени, нели, да не помени тој референдум и ние ќе има ќе бидеме одма стануваме членки на НАТО и на Европската унија. Па од 2004 година до сега е колку се 14 години? Да. Uh, исти... Каде сме ние? Не сме на истото место? Не се тие истите кои доаѓа, кои нас не коражија дека тоа ќе биде така? Тие не се истите луѓе кои беа присутни. Ве бе, гледам Джордж Робертсон. 2001 година не беше тој истиот Джордж Робертсон тука? Дали шеф да, на НАТО беше? Солана не беше тука? Каде се нивните ветувања? Каде се нивните ветувања? Еве мислам практично да кажеме, не имаме медиуми кои чуваат печатени исто така и телевизиски снимки од нивните говори што тие зборуваја во овие во тие времења. И што сега ние ако сме ние една мала држава како Македонија, значи треба тие нас да не згазат како некоја жаба. Зошто така не се однесуваат спрема Малта, зошто не се однесуваат така спрема Луксембург? што не се однесуваат така спрема Андора. Па и, и, и малите држави и народи имаат право на самопределување и, и, и идентификување спрема Обединетите нации. Затоа се организирани тие Обединетите нации за да нема никој право да ти стави вето. За да можеш да живееш и, сега... и и овој воздух што е создаден од природата и ние како мали како мал народ, како мала нација и ние имаме право дел од него да го дишиме како што можат да го дишат големите Американци да. или Јенките. Никој тоа не ни го спорува. Да не Ова што сега го говорите за да. ветува, не, исполнитите, не исполнитите ветувања да. за ЕУ и НАТО да. од 2004 панавам. Да. Сега со овој договор сите мешетари кои дојдоа овде, почнувајќи од Столтенберг, шефот на НАТО. Да од Меркел, од американците, од овој од овој, сите велат до кога ќе помине референдумот, вратите на ЕУ се отворени, вратите на НАТО, вие станувате 30-та членка и ќе имате еднакво право со сите, со сите други 29 членки. Оваа шанса не смеете да ја прокоцкате, бидејќи ако не успее референдумот Црнови се пишува. Со дедо други ми, изборови. дедо ми велеше не умрел конј до зелена трева. До зелена трева, да. да не умрел не, дали конь... се согласувате со ова што го велат со овие ветувања сега, па не се, што се, сог... се наредија сите па, како вејте. цела а, парада... а, Тие, тие се кариеристи, јас не се сложувам и го отфрлувам тоа. Затоа што и Хан ќе го нема утре, доаѓаат нови избори во Европа, тие се, тие се градат кариери на нив не е гајле нормално дека тие ќе поздрават еден на меѓу а, билатерален договор. Така, тие не смеат да се мешаат, да речат а, сега ние договорот не го прифаќаме. Гледате дури и и неутралните држави или држави кои се имаат симпатии спрема нас, па ние сме признати од 143 држави во, во светот подоставното. И кои и три членки не постојани и, на Советот да. за безбедност, да? Да. Е, сега, сето тоа ги демантира НИФ, овие кои доаѓаат. Значи, и на НИФ ќе им помине периодот од 3-4 години мандат во Европската Унија и НАТО и ќе заминат како... А што мислите дека ќе дојдат некој подобри после НИФ? Па видете, јас ви кажам една, ако ми дозволите, ви кажам една да. приказна, која беше многу поучна од дедо ми, Богоја, Бог да го прости. За стеджерот, знаете што е стеджер? каже што се вршеше со коните, стеджерот, гумното. Во... гумното. За стеджерот го казниле некој, го врзале, го намачкале со мет, човекот в село го намачкале со мет на жешкото сонце кога што е денес 30 степени и да го јадат мувите. Да го јадат мувите под казна. Е сега кога од како се најадиле мувите, си легнале и веќе го заштитиле од сонцето да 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 не го печи многу сонцето доаѓа некој верен пријател негов, еве како Милан Аджиевски доаѓа и му вика на мувите иш, иш, иш. Му вика тој пријателе Милан, остави ги мувите, нека лежат. Како бе рече да ги оставам за ќе те изедат. Остави ги, овие се најадени, нека лежат, ќе ги истераш најадените, ќе дојдат гладни, ќе ме дојадат. Што се кај да поентираш? Па сакам да поентирам дека овие ќе заминат најадените сега со финансиски средства, со слава, како магерини, како, фа, како Ха. Хан. како и други мешетари. Тие ќе, се си заминат и ќе обезведуваат нови кариери во некои други меѓународни државни институции светски. Нас пак ќе не остават во, во калта, каде што овој договор ќе треба да се спроведува пет години. Во тие пет години треба мислам ти ќе, ќе зборуваме и понатаму. Ти ако имале О, искрена, е. ако имале ти искрена и честна намера да не примат нас во обединетите, во европската заедница тогаш на времето или пак во НАТО. Еве јас кој би бил председател или да бев премиер uh, 1999 година, НАТО немаше да стапни овде преку Грција да бомбардира, ни една чизма немаше да стапни ако прво не станевме членка на НАТО. Зошто ние и дозволивме на НАТО да влезе, да се шета, да ни ги крши овде ки, е, партали не ги направе патиштата во, во Македонија. Сега ги обнови. Сега ги Па од тогаш колку години има. И дали ги обнови. Ништо нема објавено, ништо нема по каде е таа економија, каде е, е помош. Не сакам да кажам дека така, видете колку не се ферс према нас. Не, не. Дојде Друго и... сакам да ве прашам. Повелете. Вие во вашата дисертација третиравте историски материјал. Да. Јас студирав право на времето, И таму учевме римско право. Добро. Во римското право постои една изрека, вели услов без кој ништо не се може, Кондицио sine qua non. Сите велат дека овој договор е токму тоа. Затоа што ако не успееме, што да го... ќе, ќе умреме? Не, ако не успееме, овој референдум да го... да му дадеме позитивен исход, ќе се вратиме во балканскиот котел. Не е точно тоа. Не е точно тоа. Јас кажав и, предходно дека прво, што бараше прибе во Република Македонија со Пржинскиот договор, кога е пражаја Македонија? Бараше да има промена во судството. Да. Бараше да има промена во да нема непотизам. Да. Бараше да нема арамилок. Да. Се, се спроведели нешто со со ново старата влада бидејќи е коалиција со старата влада. Се спроведе нешто од тоа? Еве, гледаме сега на министерот, 40.000, ќерка му добива државни пари. Нека и е честито. Воопшто немам ништо со девојчето. Меѓутоа, тој, како министер, Јас добив на неково место ќе речев благодарам овие се народни пари. Јас како татко сум способен да си го образувам мојето девојче бидејќи сум на на, на а, а, висока позиција. На, на, на висока позиција и сум јавна личност и не сум дојден до 40.000 евра. Заради состојбите во кои сме се наоѓаме сега во овој момент. Апсолутно. После како се да дере... што се направи со судството? Направи ли некаква промена? направи не, дозволете не, само направля, само, само не, не. дозволете дозволете дека со балканци, не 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 сакам дозволете да завршам значи не е до нив е менталитетот е до нас ние треба да се промениме во оваа институција овде во институцијата правда во институцијата земјоделие во институцијата образование во институцијата туризам Таму Моред. треба... там, до, Не, не. До, моментот ми е другиот, што сакам да кажам. Значи промената треба да дојди од самите себе, од нас, а не камшикот од нас да не тепаат овде. Ние не сме магариња, ќе земеле од Европа камшикот... Колку време вие живеете во Австралија? Како што вели премиерот Зоран Заев, камшикот за нас. Не. Народот треба да земи камшикот и да мава нови службениците кои треба да служат. Затоа се службеници за да Порете. служат. Затоа се пратеници, тие се пратени да, да да сработат работата, а не се пратеници тие да се играат мајтап со угледот на народот и со животот на нашиот народ. Сега малку ќе ве префрлам на друг терен. Повелете. мина дојдовте од Австралија и патот од Австралија до Македонија одеше преку Париз. Во Париз имавте некоја средба и формиравте ад хок организација за заштита на Македонија од ваквиот договор. Точно е тоа? Па, видете, дојдовме ние по различни патишта. Дали преку Париз, дали преку Дубај или пак преку Доха. Меѓутоа, ние сме присутни овде, затоа што македонски, македонската заедница, односно македонскиот народ во Австралија, Канада, Америка и Европа се единствени, имаме ние исти ставови, апсолутно немаме ниту една буква различна околу ставот за преспанскиот договор и бугарскиот договор и преименувањето на името на Република Македонија. Дали се координиравте од Австралија, Америка, Европа и Канада да бидете единствени? Дали имавте состаноци? Дали преку интернет се координиравте? абсолютно ние дека соработуваме со сите меѓутоа најважно е што дека сите имаме, го имаме сите истото чувство ова што го чувствуваме во душата е на секаде постои расширено е во македонскиот кај македонскиот народ во иселеништвото и не треба некаква силна Ај се го одговорете ми на ова прашање. Да. Кај вас иселениците е многу силно чувството за патриотизам и дека Македонија треба да обстои таква како што е. Да. Овие луѓе што се родени во Македонија и здраснати овде, сакаат да одат во Европската Унија и НАТО, затоа што и тие сакаат да достигнат некој ниво на кое што, во кое што вие живеете во тие земји Америка, Канада, Европа и Австралија. Дали таа разлика е резултат на вашето осуство од татковината или пак некое друго чувство преобладува кај вас. Видете разликите во помеѓу македонскиот народ овде или младите деца овде и ние кои сме во диаспората, диаспората и селениците е во тоа што ние ја чувствуваме ја почувствувавме или ја осетивме на свој грп на нас деградирањето, асимилацијата. Еве јас ќе кажам Ицо Најдовски, шо си по националност, ќе ми речат, ќе ми речат македонец. А од кај си, од Грција си? Не, од Македонија сум. Од Скопје си? Не, од Скопје. Значи, не се осеќа она што ја го зачувале идентитетот. Во мојата оптичари, јас не знаев дека сум југословен додека не ја напуштив Македонија. Во, во, во оптичари, во оптичари, ние бевме сите македонци и кој зборуваше за етничка припадност, националност и така натаму. Кога излегов е со пасошот југословенски на од, од Белград и, и во другите, на другите аеродроми каде што требаше да застанам, дури тогаш јас се дознав за југословенизмот, за тој југословенизм, националност и така натаму, кој еве сега распрска како меурот, Меуро од сапуница и нема ништо од тоа. Дали за периодот додека си овде пред референдумот, Да. како представник на македонците од диаспората. Имаше средби со опозицијата, со лидерите? Па, па видете, ако ги следевте нашите активности, особено ние во Австралија, бевме доста радикални македонците. Во, нашите, во нашата резолуција која донесовме на 4. март, пред 60.000 во Мелбурн, македонци пред 40.000 во Сиднеј, имаше 10 или повеќе илјади во Камбера, Бризбан имаше и во Перт. Ние тогаш кажавме во една од точките од барањата дека ќе ги прекинеме сите врски со владата на Република Македонија и институциите ако продолжат со уништување на името на Македонија и со уништување на македонскиот народ, историја, култура и традиции, а тоа го прават преку договорот со Бугарија и преку договорот со Грција. Тие се откажуваат, тие се откажуваат од нас, се откажуваат од македонците во Грција, се откажуваат од македонците од во Бугарија, се откажуваат од македонците во Албанија, и македонците во иселеништвото и кој е нашиот идентитет со кого ние ќе се врзуваме спрема преспанскиот договор со кого кој на кај, кој кој народ нас ни е матичен народ каков македонец јас ќе бидам граѓанин зошто е држат зошто е држат во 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 сенка и во да го држат македонскиот народ член еден точка 10, мислам дека е, да, точка 12, зошто се менува преамбулата на Уставот на Република Македонија? Не е по прв пат. Нека не е прв пат, таму се уште сме ние македонски народ и ние сме носители, ние сме газди на Македонија, како државотворен народ кој се изборивме во војната, во Втората светска војна. И ние сме мнозинство овде во оваа држава. И сега тие напори се прават да се избрише македонскиот народ како државотворен народ. И кога ќе се избрише македонскиот државотворен народ, со кого ние ќе се идентификуваме? Македонците од Пиринска Македонија се откажаа со бугарскиот договор со член 11. Во член 11 се откажаа од македонците во Пиринска во во Бугарија за возврат, сакам да кажам за јавноста, за возврат бугарите толку успешно преку нас создадоа малцинство во Албанија и тоа ќе носи големи препреки Но за... не им успеа, не им успеа. Успеа во уставот влегоја на Албанија, бугарско малцинство живе и сега во Албанија. Не може тоа, тоа е абсолютно невозможно преку Македонија. Значи тоа дека Бугарија нас се уште не третира како... Не третира, тоа е официјално. Ние не постоиме како народ за Бугарија. Ние не сме македонски народ тие не признаваат македонски јазик. И договорот е потпишан спрема а, а, јазикот, уставниот јазик на државата. Македонски јазик. Нашиот јазик е народен, македонскиот јазик. Таму требаше да стои едноставно, само македонски јазик, ништо друго. Оти утре, господине Аджиевски, утре, утре, утре после овие силни притисоци од овие два договори, јас не сакам да го вадам и другиот тука кој ми е еве го бугарскиот договор. Постем во овај стапи на сила тиранската платформа. Во преамбулата, спрема моите сознанија, сега ме се задржиме на преамбулата, им кажам на македонците, дека во преамбулата, зошто господинот Заев, нашиот премиер, рече дека не ги откриваме, ние, не откриваме што ќе стои во преамбулата. Па тоа е избрано од тие луѓе. За како може тој да крие од, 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 од народот кој го избрале? Чии интереси тој брани ако крие тоа што прави договор? Во преамбулата, спрема моите сознанија, сознанија, велам, ќе стои дека Северна Македонија, Република Северна Македонија, без разлика, Република може да биде и социалистичка, и онет. Северна Македонија, е држава на македонскиот народ, запирка, албанскиот народ, запирка, малцинствата, турци, срби, бошњаци и власи и роми. Та едната верзија што ќе стои или пак ќе биди. Северна Македонија е држава со голема буква на граѓаните. Граѓаните. Сите Граѓаните има, има многу силна порака тоа. Македонци, запирка, албанци, запирка, турци, запирка и другите малцинства. Добро, јасно ли ви значи, зашто пишува на граѓаните? Затоа што сакаат да нема македонски народ. Не, туку затоа што знаат дека македонците од ден на ден стануваат се помалу бројни во соседната држава, додека пак другите националности, па исто е тоа. како ромите, како муслиманите, како албанците, се множат и македонците нема да протече уште многу вода во Вардар, ќе бидат малцинство во соцвената земја. Мултиетничка држава сме и мора да стојат граѓаните. Не може еден народ да има хегемонија. Не, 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 не тоа хегемонија. Во Австралија во уставот пишува дека Австралија е држава на австралискиот народ. The Australian people. И мене во пасошот ми пишува дека јас сум австралијанец, не сум македонец. Има ли и со најдоски македонски пасош? Има македонски пасош. Ќе гласаш ли на референдумот? Ќе бојкотирам. Ќе бојкотираш. Да. Дадоа толкување дека оние што ќе бојкотираат немаат право да се бунат за резултатот бидејќи не учествувале во надпреварот да победи ова или она опција. Која опција? За или против? Спрема уставот на Република Македонија има опција да гласаш за, има опција да си против и има опција да, да не излезеш на гласање, да бойкотираш, бидејќи не се сложуваш со манипулативното прашање на тој референдум. Тој референдум содржи три прашања и тој референдум е консултативен намерно, за да можат да го лажат македонскиот народ и останатите малцинства кои живеат овде. Uh, затоа е консултативен и трошење на милионски суми од джепот на македонскиот народ, од джепот на сиромавиот човек овде кој живее, да не потенцирам везден македонскиот народ, од джепот на оние најсиромашните и тие прават луксузи со консултативен uh, референдум. Кој му даде такво право Сега тој да консултативен нешто, референдум? Што оди... не, сакам да ви кажам дека апсолутно демократско право е на секој поединец да бойкотира. Тоа е негово право, јас не, не го повикувам. Меѓутоа, тоа е демократско право и собствено право да го искажи своето незадоволство, бидејќи референдумското прашање е за промена на името Северна Македонија, а тие имаат ставено таму Европска Македонија, како ни Европска Македонија. Па што референдумот успе, pa, ние стануваме... Ние стануваме на северна, и НАТО. не стануваме како? Вака, не, околу вака не стануваме ние. Околу референдумот да, ова да овде да, да завршиме со дефиницијата. Со референдумот ние само го менуваме името од Македонија во Северна Македонија. Ние не стануваме членка. Покасно ќе не канат за нагости, за насвадба после ќе бидеме ние првиче или први, на ќе одиме на првиче. Нема сега да одиме ние. Ќе прво треба да го промениме Сака, ние да, да прочитам. дозволете, дозволете зошто го лажат македонскиот народ дека ние сме влезени, имаме покана за Европска унија. За Европска унија ќе треба посебен референдум после овој консултативен референдум. Значи уште едно дополнително трошење ќе имаме ние, а сега демек ние ќе влеземе во рајот и ќе нештитат штитат нас анѓелите од НАТО во Европската Унија и ќе протечи медот во во рајот од Одржијата сигнал дека емисијата е негде при крајот. Сакам да ви прочитам нешто. Фестивал наречен референдум мора да успее, а не мораше. Ова го пишува Руди Лазаревски, мој колега кој е малку повозрасен од мене, во Капитал. Сето тоа можеше достоинствено да се реши во собранието како што наликува на зрела и одговорна држава, како што наликува на зрели и одговорни политичари. Колку сме зрела и одговорна држава заедно со политичарите, видовме изминативе неколку месеци. Нема поциничен изговор за бегство од одговорноста народот сака референдум. Фестивалот мора да успее, но како прва фаза, Проблемите остануваат затоа што македонскиот етникум, внимавај, е поделен до нож, заедно со втората фестивалско собраниска фаза на уставните прилагодувања, односно манманите. Самото тоа упатува дека фестивалот се трае многу месеци во иднина. Со други зборови, референдумов е само фаза во процесите што ќе се одвиваат потоа. Па видовте, што правиме по тоа? Па видовте вие каде се прекрша уште во, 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 првиот во првиот чекор тие направија катастрофален катастрофален прекршок на на уставот и на законите на Република Македонија. Прашање од меѓународно значење тие од комисијата за меѓународни расправи што е во собранието со европско знаменце го поминаа законот кој му го предадоа Нартан на Груби. За, за, за јазиците, а? Не за јазиците, за овој преспанскиот договор. Aha. Преспанскиот договор требаше да, да помини со, со 80 пратеници. Да, а? Го со двотретинско Да, тие го сведуваат со лажење, манипулација, го ставија Европското знаме, го ставија Европското знаме, демека од европски прашања и од расправијата да избегаат од Антонио Милошовски отидоа на Артан Груби кој држи сектор за евроинтеграција не знам да што држи комисија за Коми, комисија да и тоа го помина многу лесно со 60 просто мнозинство 61 прав тоа е манипулација чиста невидена меѓутоа прашање... сакам не сакам да кажам бидејќи избегнавме сакам да кажам дека комисиите кои ќе се формираат ќе влезат во образовниот систем на Македонија оваа книга која е на Институтот за национална историја ќе биде исфрлена од употреба во образованието на Република Македонија затоа што така ќе одлучат комисиите составени од Грција и од Северна Македонија. Ова сонце, тука што е, тоа спрема овај договор, нема да се признава Македонија и не смее да се употребува. Значи, сите институции ќе ги че се променат од македонски придавката македонски тоа што лажат придавката македонски нема да постои ќе биде нема да биде македонска радио телевизија ќе биде телевизија или радио на Републик, на Северна Македонија ќе биде академијата на Северна Република Македонија нема да биде македонска меѓутоа пазете ќе остани албанскиот театар Нема да биде театар на албанците од Северна Македонија. Нема да биде театар на турците од Северна е, Македонија. Биди, ќе биде ќе турски театар. Ќе би ансамблот што го формираа сега албанското малцинство, албанците паметни се, добри се, си сие штитат нивната кауза, националните интереси наспроти нас македонците. Кои ние, еве, излегуваат академичари, излегуваат некои други личности таму и тврдат тоа што не е што не може да се Најдуски, тврди. И се последното прашање го повелете. чувам да. за крај како она вишната на тортата што е од озгора. Да. Како го коментираш ставот дека синодот на македонската православна црква ги повика граѓаните да излезат на референдум? објавија дека Агатангел делува како солист, нема поддршка од синодот во неговите настојувања да го бойкотира референдумот, а Пимен вели, јас се гласам за да си подадеме еден на друг рака, да си помогнеме и да си простиме еден на друг и да одиме напред. Што мислите за ова? Видете, Македонска православна црква во овој момент ја игра и улогата на, на Македонската академија на уметностите и а, а ставот на Македонската православна црква, за жал, е многу негативен, затоа што и нивното писмо испратено до Вселенскиот патриарх Вартоломеј бараат и сега, мислам, на 2. или 3. октомври ќе имаат црковно народен собир, не знам дали сте запознати, каде што ќе се менува најверојатно името, ќе биде само Охридска архипископија. А, Агат Ангел е на прав пат, ако сите владици, ако Светиот Архиерейски Синот на Македонската православна црква действуваше како што действува а, првиот човек на ИВЗ, на муслиманската заедница, а, сите овие, сите овие а, ништожни договори, ќе беа фрлени во, во, кош. во Кошот, во Корпата на крај, за Дјубре. Жалам на, на крај сакам... жалам, жалам што Македонската Православна Црква и а, големите црковно достоинственици, нашите архиереи и неговото а, блаженство, архиепископот Охридски Македонски господинот Стефан, се сложуваат да ни се смени името Македонија. Сега на, за крај. Да, повели. Сакам да ви поставам едно вакво прашање. Дали се согласувате дека е точна онаа дефиниција која вели: Ако сакаш да дознаеш зошто ти се случува, тоа што ти се случува, погледни во огледалото ќе ја видиш причината. Значи причината е во нас, не е во никој друг. Не е во, ниту во Варша, ниту во Вашингтон, ниту во Брисел, туку е овде, во Македонија. Не сме сложни и кога не сме сложни ќе ни се случува тоа што ни се случува. Ова е трет пат каде што го кажувам истото на ова прашање, ќе ќе го ќе затворим мисијата со тоа во правосте, значи не треба некој да да дојди да не учи. Ние треба да сме самите свесни, нашите институции, институцијата е човекот кој седи. Институцијата сега телевизија Сонце е господинот или водителот Милан Аджиевски и вашиот однос се одразува спрема јавноста и рейтингот на оваа телевизија. Истото е и со Македонија. Оние кои ја водат Република Македонија треба ментално да го променат а, мислење, ставот свој, не да стани пратеник да, да кради, Не да стани да не ја не, темата. нема нема треба да кажиме не да стани пратеник и направил 4 вили не да стане да, да, стани стане министер да има да има богатство во, на, во во, Грција да има богатство не знам каде таму да стани пратеник да е пратен тој да му служи еден министер еден пратеник зема 1000 евра месецо во 4 години може тој да заработи 4 50.000 евра во 4 години со 50.000 евра не можеш да купиш ти стан во Скопје пошто на гледачи го прекршивме Терминот се надевам дека од програмската шема нема да излеземе надвор. Ова беше мојот разговор со Ицо Најдовски. Ти посакувам многу успех во недела. Видете, јас не се сомневам во македонскиот народ дека национално е зрел, дека, дека му стои над главата мечот за самоуништување, етноцид и знам дека македонскиот народ ќе си реши својата судбина, ќе, ќе си остане македонски народ, ова држава ќе би создадена во крв, од крв од нашите предци, а, нема да ги погазат а, нивните идеали, нема да ја погазат нивната слава, нема да, да ги срушат нивните гробови и споменици. А, се надевам дека нема да ги имаме Гоце Делчев од Килкис, ќе остани од Кукуш и дека ќе се седат дома, како ја што ќе се седам дома и ќе се издействува тоа што ќе се издействува да се останиме ние македонски народ и да бидиме собственици на собственото. Ние не сакаме туѓо. Во ред. Поштовани гледачи, ова беше емисијата Дијалог за Македонија референдум 2018. Благодарам на вашето внимание и се надевам дека бевме интересни. Пријатно и се гледаме во наредната емисија.